владата мора да ги подобри своите заложби за слободата на медиумите. Иако транспарентноста е на повисоко ниво, сепак одредени владени функционери ги бойкотираат медиумите. На ваквото работење мора да му се стави крај, порача првиот човек на ЗНМ Насер Салмани по повод светскиот ден на слободата на печатот. Светскиот ден за слобода на печатот исто така треба да ја подсети владата за потребата да ги почитува незините заложби за слобода на печатот. Нема подобар начин да се бориме против злото, отколку да создадеме слободни и професионални медиуми. Тие се е најефикасен инструмент против авторитаризмот и тиранијата на власта. Запрашан токму за последните случувања со попречувањето на работата на медиумите од страна на државни службеници и владени функционери, министерот без ресор задолжен за комуникација, отчетност и транспарентност Роберт Поповски по повод денот на слободата на печатот остро одговара. Јас многу конкретно одговорив, не знам зошто сте добиле таков печаток. Да, разговарано е во еден, во друг, во трет случај. Притоа велам, грешки се прават во животот. Зарем вие не сте сгрешиле никогаш? Слободно изречениот збор создава вредности и квалитет во општеството. Професионалните и независни медиуми се гласот на граѓаните во секоја демократска држава. Нападот врз слободата на медиумите е напад врз владењето на правото и напад врз човековите права. Меѓународниот ден на слободата на печатот, кој што го одбележуваме денес, нека биде подсетник за сите нас, за нашите заложби и изминатите години за слободата на медиумите. Генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш изјави дека слободата на медиумите е суштинска за мирот, правдата и човековите права за сите. On World Press Freedom Day 2018, на светскиот ден на слобода на медиумите во 2018 година ги повикувам владите да ја зајакнат слободата на медиумите и да ги заштитат новинарите. Според последниот извештај на Европската комисија за напредокот на Македонија, објавен пред само неколку дена, се посочува дека во земјата е направен добар прогрес во слободата на изразување, особено подобрување на климата, за работа на медиумите и намалување на притисокот врз новинарите. Во најновиот извештај за медиумските слободи пак на Репортери без граници, Македонија се најде на 109-то место.